ако ние дојдеме во таква равенка на или-или, тоа ќе биде во суштина пораз на европската идеја. Меѓу другото, на вредностно ниво, тоа ќе биде кршење на меѓународното право. Дури ни ЕУ нема право. Нашата задача е да бодиме политика на дипломатски начин и преку јавни изјави, што нема да дозволи да биде или македонскиот идентитет, или европската иднина. Туку да биде македонскиот идентитет и европската иднина, па и пријателството со Бугарија ќе го решаваме. Никој не вели дека е лесно, големите работи никогаш не се лесни. Ама една голема планина искачивме, ќе искачиме и оваа планина.